Двата клучни апарати во Клиничката болница Штип, магнетната резонанца и компјутерскиот томограф, не секогаш се користат рационално, поради што нивната амортизација е преголема и дефектите се чести, изјави директорот Ален Ѓоргиев. Има дел кај што и неоправдано сме ги сликале. Значи, доаѓаме во ситуација да буквално секој лекар и секој може да даде индикација дека некој треба да прави компјутер. Да. Мора да има некоја селекција во тој дел. И кога имате само еден таков апарат, и кога имате регион од 200.000 жители кои што имаат потреба сите, значи, без разлика за кој дел од телото се работи, а треба да се снима, јасно е дека ние имаме обврска два месеци претходно да ги пуштиме термините за снимање. Ние не можеме повеќе од 10, 8 до 10 снимања во еден работен ден да направиме. Идентично се случува и со вториот по важност апарат, односно компјутерскиот томограф. Ние годишно имаме само на компјутерскиот томограф неколку, четири, пет, шест сервиси кои што ги правиме, кои што се сериозна сума. Значи, ние немаме под 5, 6, па и 10.000 евра сервис на компјутерот, тоа се скапи апарати, кои што биле решавани во ОД. Значи, само апаратот за компјутерска томографија, цевката, и овие чинеа 17 милиони денари. У меѓувреме и трет пат ја менуваме цевката на ангиографот, која што кошта 3 милиони денари. Значи, ние од почетокот на септември до ноември имавме квар на апарати чија поправка вредеше 20 милиони денари. Тоа е третина од милион евра. Поради ова и фактот дека тие се единствени апарати во регионот, Ѓоргиев апелира за нивна рационална употреба, со цел истите да бидат во постојана функција, а граѓаните да имаат постојана можност за правовремено дијагностицирање и заштеда на време и пари.